До крајот на овој месец регрес за годишен одмор ќе добијат и сите вработени во образовните институции. Согласно Законот за исплата на К15, тоа ќе биде во законски предвидениот рок, посочи денеска од Штип министерката за образование и наука Весна Јаневска. Дополнително додаде дека нема промени во календарот и зимскиот распуст започнува на 1 јануари. Децата на одмор ќе бидат до 18 јануари. Платата по закон ќе се случи во месец декември, што значи до 31 декември секако ќе биде завршена. Нема промена во календарот, си почнува на 1 јануари, односно, нели, 31 е Нова година, почнува на 1 јануари, а трае до 18, но бидејќи е тоа петок, ќе почне во понеделник наставата сосема регуларно и нормално. Инаку, претходната учебна 2023-24 година, учениците за прв пат користеа и пролетен распуст во периодот од 29 април до 6 мај. Учебната година заврши на 17 јуни.